Ova leto Domot na mladite vo Štip со богата програма за младите концерти и отворени забави и промоции следува наредна промоција на книга. Имаме промоција на книга од Тихомир Јанчевски, тоа е превод на Руми, кој што е на едно монументално дело кое што го веќе имаме на македонски јазик и е преведено скоро 10 години од самиот автор. А друго што ќе се случува, ќе имаме тату фест и уште многу многу други содржини. Инако активностите за разубавување на Домот на младите со цртање на слики и мурали продолжуваат, а исто така се инвестира и во дворот на Дом на младите. Фонтаната на Домот на младите доби и ново руво.